Ако сакате постојано да нас следите, стиснете subscribe и не заборавајте да пратите лайк. Со нетрпение чекаме да започнеме. Ние сме Луција и Давид. Вие гледате уште едни забавни мини вести. Ова се содржините за денеска. Денеска во мини вести. Заедно ќе го прославиме 13 ноември, денот на ослободувањето на Скопје. Ќе правиме гасеница со помош на есенски лисија и ќе ви покажеме како се создаваат цртаните. Останете со мини вести. Само во книжарниците на Тримакс, едукативни новогодишни пакетчиња кои не ги расипуваат за пчињата. Тримакс пакетче со многу игри, забава и едукација за целиот зимски распуст. Хо-хо-хо-хо, дечиња! Чоколадите брзо ќе се изедат, но Тримакс пакетчињата траат цела година. Хо-хо-хо-хо-хо. Во новата година свртете нова страница. Тримакс, вашата книжарница. Среќни празници! Hello, ladies and gentlemen! Дозволете да ви го представам специјалистот за бебешка лега! Бухем 100% природно! За најчувствителната кожа на светот. Бухем! Молерс маслото од црн дроб на бакалар има најголема концентрација на природна омега-3 и додадени витамини D, A и E. Молерс придонесува за нормална функција на срцето, видот, нормална функција на мозокот, како и за нормална функција на имунолошкиот систем и одржување на здрави коски. Молерс, природно, норвешко, совршено. Давид, знаеш ли што прославуваме? Го прославуваме денот на ослободувањето на Скопје. Денеска зборуваме за градот убав. Тринаесети ноември го прославуваме како денот на ослободувањето на Скопје. Овој ден треба да биде потсетник за херојството на македонските партизани, кои со својата борба за слобода придонесоа градот Скопје да се развива и да прерасне во вистинска метропола. Секоја година овој ден се прославува со повеќе културни, хуманитарни и спортски манифестации, а се одржува и традиционалната крводарителска акција на Црвениот крст. Ако поразговарате со вашите родители или можеби со баба и дедо, со сигурност ќе ви кажат дека денесе не може да го препознаат Скопје. Менувањето на нештата е сосема природен процес, па така и менувањето на градовите. Денеска ние живееме во град во кој има места и локации кои ги запираат воздишките на скопјани и на сите оние кои минуваат низ главниот град. Има нови мостови, нови згради, нови градби кои изгледаат светски. Плоштадот Били ќе остане една од најзначајните знаменитости на градот Скопје. Денес него го разобавуваат многуте споменици, фонтани, нови градби и реконструкции. Но некогаш на плоштадот Македонија се возеле автомобили, имало дури и автобуси, а центарот пленел со едноставност и убавина. Секогаш убава кога ќе се потсетиме на минатото, а за крај низ фотографии погледнете го Скопје во кое растеле вашите родители, баби и дедовци пред 20, 30, па дури и 40 години.
Нацртај, обој и освој. Драги дечиња, бидете креативни, вклучете се во нашиот прв ликовен конкурс и освоите подарок. Нацртајте го вашиот цртеж на тема Убавините на зимата. Мама и тато нека го сликаат со нивниот мобилен и со твоето име и презиме, нека ни го пратат во порака на нашата Facebook фан страна Мини Вести. Уживајте во зимата, нацртајте ги нејзините убавини и освоите супер подарок. А сега на цртање. Деновите кога имаме работилница ми се умирени. Денеска ќе правиме гасеница од есенски лисија. Видете како се прави. Повторно ќе се дружам со другарчињата од 8 март и повторно ќе ни биде интересно. Каква креативност ќе правиме денес? Денеска одбравме исто многу интересна активност и тоа исто од природен материјал. Имаме мал додаток на некој друг материјал. Тоа ќе биде денеска пластелин, исто така едно дрвено стапче. Децата ќе оставиме нивната креативност во тоа што ќе одбера, да речем, колку листови ќе употребат, бројноста на листовите, големината на листовите, формата, бојата, значи сепак тука оставаме самите они да можат да ја употребат нивната креативност и на крај ќе употребиме едно мал дел, значи главата ќе ја нацртаме од картон, кој што децата ќе треба сами да ги нацртаат деловите на главата. Од тука ни се потребни исто така свежи листови, сами ќе си ги собереме во дворот на нашата градинка. Ни треба малце поголем број на листови, бидејќи ќе употребиме сигурно повеќе од 10 листови за нашата гасеница. Денес ќе зборуваме за омилената тема на децата. Тоа се цртаните филмови. Сигурно ве интересира како се создаваат. Поточно како некогаш се правеле цртаните, а како денес. Гледајте внимателно. Цртаните филмови се омилената забава за децата, па со задоволство ги следат Том и Џери, Пепелашка, Трансформери, Фроузен и многу други. Но дали некогаш сте се запрашале како се создаваат цртаните филмови? Ако се вратиме многу години наназад, тогаш цртаните настанувале со цртање на сликички, односно кадри кои брзо се менувале и ликовите се движеле. Ние во секоја секунда всушност гледаме по 24 различни слики, а секој цртеж се снима посебно со филмска камера. Цртежот се става на маса над која е прицврстена камерата. Сега ваквиот начин на создавање цртани се развил, па посебни анимации се цртаат на прозорни фолии, а цртачите не го цртаат целиот цртеж, туку само посебни делови. Фолиите потоа се поврзуваат и така настанува цртанот. Но денеска цртаните се прават и со помош на компјутери, односно се користи специјален молив со кој се црта на електронска платформа, а компјутерот сам ги внесува цртежите и боите и потоа сам ги спојува. Откако цртежите се готови и настанува цртанот, ние ги гледаме на телевизија или на компјутер и едноставно уживаме во нивната приказна. Денеска во Мини Вести ќе дознаеме се за марионетите,
Ќе ве подсетиме на Пинокио, но и ќе одиме на градскиот плоштад да се дружиме токму со марионети. И за крај, ќе ви откриеме што цртаа нашите другарчиња од градинка. Останете со Мини Вести. Марионети се кукли контролирани од луѓе со помош на конци или жици. Луѓето се тие кои со своите раце им даваат живот на овие кукли. Најпознатата марионета во светот е малиот Пинокио. Неговото име потекнува од италијанскиот збор пино, што значи бор, односно парче дрво од бор, од кое бил направен од страна на неговиот татко, мајсторот Джепето. Инаку Пинокио е мрзелива и наивна кукла која премногу им верува на сите околу себе, освен на оние кои го мислат доброто. Пинокио влетува во многу незгодни авантури, но барем од нив секогаш учи по нешто ново. Дека треба да ги слуша родителите, да оди во училиште, да им помага на постарите и да не лаже. На крајот тој ќе успее да се ослободи од сите лоши навики и ќе стане едно навистина мило, добро момче. Но за нас Пинокио секогаш ќе остане најслатката и најславната марионета во светот. Чичко Валентино, кога им стана татко на овие 4 кукли? Почнав да се дружам уште 1982. И случајно се случи, работев со гитара по улиците на Европа со еден мој добар комшија и заедно отидовме у Франција и таму прв пат видовме марионета што свири класична виолина музика. Така да имавме и ние виолиниста, свиревме Стефан Грапели, користевме музика за анимација и беше многу успешно и после тоа се случија многу новитети. Мојот пријател и ја нарачавме уште 4 кукли, па после татко ми почна да прави кукли, брат ми се фати, уште неколку комши, така да све беше онака. Јас само знаев што не сакам да работам, а тоа си дое некако автоматски. Како ги уживуваш куклите? Па се поставуваат конци за секоја функција, за рамења, за кукови, за уста и овие сите што се за да функционира како саксофон, да пее, со гитара да свири и да пее или само да е пеач. Све тоа ние го инвентиравме сами. Само рукохватот што е специјален од дрво се прави за конците кај што се поставуваат, е направен во Шведска и тоа е нов начин на манипулација, не е вака, него е вака усправно. Каде ги најде овие кукли? Овие кукли се правени од моите најблиски луѓе. Имам пријател овде во Скопје кој работи како наставник по уметност и он ми ги направи скулптурите од сунгер, а ја ги ставав коса, имидж, капа и тоа ги правев за тоа што ми треба. Татко ми ги направи конструкциите уште 1982. Морав да ги поправам, паѓаат делови кроз историја на ова што го работев. Меѓутоа уште се истите конструкции со мене. Колку кукли имаш? Имам 4 карактери. Имам ова е Боби Смуд, имам Сани Блу, имам Джо Кул и имам Луи Прима. Имам 4 карактери, двојца бели, двојца црни. Пошто сме по джезот, доста сум инспириран со оваа задњава постава во Нью Орлеанс, пошто живеев. И анимирам музики неколку сата, секоја мелодија е снимена по минута и пол, 2. И за секој карактер едно 3-4 сата анимирам музики, така да мене ми е многу интересно. Уживам у тоа што го правам и не би го менјал за ништо. Вика таксистов преска, вика овде злато имаш ова кутијата, викам точно, викам имам ова вреди злато, викам ме прошета по цел свет и уште правам лебо, ова сам сум газда.
и така. Јас сум Дарјан, свирев со куклите на Чичко Валентино. Не е тајна дека бактериите ги има насекаде. На мастичките во градинка, на училиште или дома, на боичките, па дури и тетратките. Но што се всушност бактериите? Ова ги прашавме нашите другарчиња од градинката Мимоза. Тие ни нацртаа како изгледаат бактериите, но и раскажа по нешто за нив. Ово се бактерија и црна што пушта во нас и едно црвена оген што нас може да не разболи. Овој цртеш е една црта бактерии. Зелено и вакво колаво, ја не знам. Јас на овој чртеш нацртав добри бактерии и лоши бактерии. Ова се нацртеш од бактериите. Има и плави и зелени. Овие се плави и они се зелени. Постојат бактерии со бочки, со оген, со такви нездрави храни. Постојат лоши бактерии, добри. Има уста и очи и вакво глава. Добрите не се тепаат, а лошите се тепаат. Бактеријата се фаќа на грла, во стомак и може на глава. Бактерии се фаќат, не си ги мију рачињата. Те јаје, он е плюка. Ека стоева. Ова е на дебела, ова е добра. Барат нешто на јадат. Бактериите да ги избркаме, треба да јадеме здраво овошје, исто ке не дадат нас дома здраво овошје. Бактериите можеме да ги избркаме со кивање. Бактериите се бркат, мрш. Кога ќе се напиеме сируп, ќе ги избркаме лошите бактерии. Мајка ми ме носи на доктор и тој ги брка бактериите. Бактериите ги избркаме вака. Видовме дека бактериите може да изгледаат смешно, но ајде да ги дефинираме. Бактериите се многу ситни организми, составени само од една клетка. Некои бактерии се безопасни, други се дури и полезни за здравјето, но има и бактерии кои предизвикуваат најразлични болести. Кога се бактериите во прашање, на хигиената секако дека треба да внимаваме, но има и други начини да се заштитиме од нив. Например, да го направиме нашиот имунитет јак како ракета. Имунитетот е првата линија во одбраната од бактериите и болестите. Јас сум Луција и пак сум ке докторката слагена со неколку интересни прашања. Докторке, децата колку дневно треба да пијат сок? Кога сме кај сокчињата и покрај тоа што се многу вкусни пијалоци, сепак морам да напоменам дека нивното прекумерно внесување може да влие штетно по нашето здравје. Така да оние дечиња кои што пијат многу големи количини на сокчиња, може да настане кај нив појава на гојазност, односно да се појави дебелење. Исто така може да дојде до расипување на запчињата, односно до појава на кариес, како и до некои други цревни пореметувања како резултат на прекумерно внесување на течности. Едно детенце во текот на првата година од животот во просек има потреба од околу 120 мл на сок, дечињата на возраст од 2 до 4 годишна возраст некаде околу 180 мл и дечињата над 4 годишна возраст им се доволни околу 250 мл сок во текот на целиот ден. Кога и што треба да вечераме за да не боли мешото кога ќе спиеме? Не е пожелно да одиме на спиење со полно стомаче, затоа што ќе имаме во текот на ноќта
стомачните гоби, ќе чувствуваме надуваност во стомачето, може да се појават и болки, сонот нема да биде квалитетен, може да се будиме во текот на ноќта. Сето тоа е како резултат на тоа што храната не е доволно сварена. За да храната се свари, е потребно некаде од прилика околу 2 до 3 часа, токму и поради тоа советуваме дека јадењето, односно вечерата, да биде најмалку 2 до 3 часа пред детенцето да оди на спиење. Дали може да јадеме сладолед кога е ладно? Јас искрено верувам дека ова веќе теорија оди во мит и дека сите знаеме дека заболувањата се предизвикани од страна на вируси и на бактерии, а не затоа што детенцето изело една топка сладолед. Сладоледот дури можеме да го препорачуваме и во некои терапевски цели, затоа што кога сме болни, поготово кога не боли грлото, ние чувствуваме гребење во грлото, болка во грлото, жештина, имаме температура, една нелагодност, така да сладоледот со неговата пониска температура на некој начин убаво ни делува, пријатно го чувствуваме, доведува дури и на некој начин до снижување на температурата, така да доколку се прашуваме дали треба сладолед во зимски период или кога е ладно, да, сладолед може. Докторке, ќе ми кажете ли колку треба да спиеме за да пораснеме големи? Сонот, ќе напоменам дека е многу битен, затоа што доколку сме ненаспани, ние не можеме да се концентрираме, не можеме да памтиме, не можеме да бидеме активни и продуктивни. Исто така нашиот организам ќе биде лесно совладлив на инфекции, затоа што недоволно сон го опаѓа нели имуниот систем, така да треба да доколку имаме потреба од сон, потребно и поволно е активностите и обврските да се остават за да се завршат за следниот ден, меѓутоа добро да се наспиеме. Зашто не треба децата да грицкаат ногти? Грицкањето на ногти може да доведе до некои сериозни заболувања во нашиот организам. Пред се знаеме дека прстите, рацете постојано ни се во допир со многу вируси, со многу бактерии, така да на еден директен начин ние ги внесуваме во нашиот организам и можеме да се разболиме. Од друга страна, грицкањето на ногти може да доведе до деформитети на забалото, до искривување на запчињата, како и до појава на нивно расипување и до кариес. Покрај тоа, грицкањето на ногти доведува до оштетување на меките делови околу ноктот. Ноктот може да стане многу болен и самиот прст да потече, да има црвенило и многу често ова оштетено и оголено местенце е подлежно на накалемување на бактерии и да предизвикаме еден воспалителен гноен процес. Така да совет за сите оние кои што грицкаат ногти, најбрзо да се одвикнат од оваа навика. Благодарам, докторке. Јас сум Луција и ова се Мини вести. Денеска во Мини вести ќе научиме нешто плюс за планините во нашата земја. Ќе ве запознаеме и со талентираниот шахист Ѓорги, кој ни раскаже се за овој спорт. Останете со Мини вести. Денеска зборуваме за планините. Македонија е планинска земја со околу 40 планини. Имаме и совет плюс за вас. Бидејќи воздухот во градот е многу загаден, одете на планини. Со доаѓањето на првите ладни денови ни се скратуваат прошетките во природа, како и играњето надвор. Но тоа не треба да биде така, бидејќи планините се одличен избор за прошетка во овој период од годината. Барем еднаш неделно, натерајте ги вашите родители да ве однесат на најблиската планина, за да избегате од градскиот смог и да дишете чист воздух. Планинското сонце, во комбинација со воздухот, се најдобрата превенција од болести, ако зголемуваат и апетитот. Кога одите на планина, треба соодветно да се облечете, па секогаш со вас носете капче, шалче и ракавици, како и дебела јакна. Ова е основната опрема за прошетка на планина, посебно кога температурите се ниски. И додека ние рекреативно пешачуваме
пешачиме по планините во Македонија, луѓето кои тоа го прават професионално се нарекуваат планинари. Планинарењето е спорт за сите 4 годишни времиња. Доколку сакате да доживеете природата на планина, тогаш Македонија е идеално место за вас. Слободно може да кажеме дека живееме во планинска земја со околу 40 планини. Ниту една држава во Европа нема толков број на самостојни планински целини и планински масиви во однос на својата површина. А планинските врвови се вистински предизвик за алпинистите, односно чичковците и тетките кои сакаат екстремни спортови и се искачуваат по карпи. Голем Кораб е највисокиот врв на планината Кораб, а воедно и највисокиот врв во Република Македонија. Највисокиот врв пак на Шар планина и втор по големина во Македонија е Тито врв или попознат како Турчин или Шар. Пелистер е највисокиот врв на планината Баба и ви нуди прекрасен панорамски видик. За да се искачите на еден од овие врвови, треба многу подготовка. Треба да сте физички, но и психички спремни, да ги знаете правилата на природата и да тренирате доста долги години. Сега одете рекреативно на планина и дишате чист воздух. Нацртај, обој и освој. Драги дечиња, бидете креативни, вклучете се во нашиот прв ликовен конкурс и освојте подарок. Нацртајте го вашиот цртеж на тема Убавините на зимата. Мама и тато нека го сликаат со нивниот мобилен и со твоето име и презиме, нека ни го пратат во порака на нашата Facebook фан страна Мини Вести. Уживајте во зимата, нацртајте ги нејзините убавини и освојте супер подарок. А сега на цртање. Стефан, дали никога си играл шах? Имам играно неколку пати со дедо, тој ме научи. Јас немам играно никогаш. Може би ќе добиеш желба после овој прилог. Запознајте го шахистот Ѓорги. Шахот е една од најстарите и најраспространетите игри во светот, која не предизвикува да размислуваме и бараме скриени можности и комбинации. Шах е спортска игра за двајца играчи. Таблата е поделена на 8 редови и 8 колони и има 64 полиња, кои се наизменично темни и светли. Секој играч започнува со 16 фигури: крал, кралица, топ, конј, ловец и пион. Децата може да започнат да играат шах од 3 или 4 години. А кога започнал да играа нашиот гостин, дознаваме веднаш. Запознајте го шахистот Ѓорги. Јас сум Дин, денес со Ѓорги ќе зборуваме за шах. Ѓорги, од каде ти е љубовта за шахот? Јас кога бев мал ги гледав татко ми и дедо ми како играат шах и добив љубов за шахот. Како се станува шахист? За да станеш шахиста треба да ги запознаеш фигурите и нивното движење, а потоа да вежбаш, да имаш љубов, труд и турнир. Колку време играш шах? Јас почнав од 5,5 години, прв тренер ми беше Дејан Стојановски, интермајстор, потоа ми беа Владко Богдановски и Трајко Недев. Како вежба за да бидеш добар? За да сум добар, вежбам 3 пати неделно со тренерот и се усовршувам со турнир. Кои се твоите најголеми успеси? Јас бев шампион до 8 години на Македонија, но сега сум вице шампион. Планирам да се го вратам шампионското место и бев на светско првенство во Грција и 3 европски.
Јас сум Дин и со Ѓорги научивме повеќе за шахот. Ги прошетавме нашите планини, а и бевме на партија шах. До тука завршуваат мили вести. Сите наши емисии, па дури и денешната, можете да ги гледате на нашиот YouTube канал. Чао! Ако сакате постојано да нас следите, стиснете subscribe и не заборавајте да пратите лайк.